Сирена е мюзикл за деца и младенци кој што се одржува вечерва 12 јуни со почеток во 18 часот и во 20 часот. Затоа зошто е вреден овој мюзикл да се погледне, разговарам со Наташа, која што е моја денешна соговорничка, исто така малку подоцна со делот сите оние кои што се ги играат главните улоги во самиот мюзикл. Драго ми е што сте дел од утринската на Телм. Драго ми е и на мене. Зошто е убаво да се погледне овој мюзикл? Под повеќе причини, заради тоа што музиката е многу убава на овој мюзикл. Децата што го гледале анимираниот филм на Дизни ги знаат сите песни, овој пат препеани на македонски јазик. Весна Малинова го направи препевот и на овој наш мюзикл, како и на сите останати. Исто така е убаво да се погледне поради пораката што ја пренесува овој мюзикл, значи помеѓу два светови соединување на два различни света. Ние луѓето веќе се подвојуваме на многу различни начини, од многу различни причини. Овој мюзикл научи на добрина, на љубов, дека луѓето треба само да се делат на лоши и добри, а не по ништо друго. Да се погледна ради овие сите убави костюми, ради овие убави насмеани лица, да се види децата што подготвиле изминативе 6 месеци. Ете, има повеќе причини. 6 месеци напоменавте, макотрпна ли беше она подготовка? Колку често во текот на еден ден, можеби во текот на неделата се подготвувавте? Не беше макотрпна, едноставно задоволство е да се работи со овие деца, леснотија и убавина. Обично се среќававме преку викенд, во саботите, и потоа како наближуваше премиерата ги зачестувавме пробите во текот на неделата, работевме индивидуално со некого, во групи и така натаму, се зависи од тоа на која сцена или на која песна сакавме да се фокусираме, така да се во договор со децата. Имам уште едно прашање, кои се оние безвременски песни во кои што публиката ќе има можност да ужива и кои се ќе бидат дел од овој мюзикл, да ги напоменаме сите кои што се зад нас? Под морето или Under the Sea, Бакнија, Kiss the Girl, Part of Your World, значи дел од твојот свет и сите други што се, значи, во Диснеевиот анимиран филм, како што кажав. И еве како што ги гледам Јована Лалчевска како Себастијан, Амилија Унчева како Скатл, Дена Деница Симјановска во улогата на Урсула, нашата Ариел позади Калина Александар, Михаил Пиповски како Кралот Тритон и Давид Огјановски како принцот Ерик. Благодарам. Сите сме возбудени и сите, да не и многу деца има, секој има своја улога, така да не ги изоставам и другите кои се исто така многу важен дел од овој мюзикл. Благодарам многу за разговорот. Ќе преминам на главните улоги Ариел и Кралот. Добро вечер за вас. Кажи ми, Ариел, или твоето име како е правилно? Калина Александар. Што е она посебно за овој мюзикл и дали може би ова прв мюзикл? Не ми е прв мюзикл, до сега сум била, мислам, дека во 3 други мюзикли, од 2020 присуствувам овде. Што е посебно со овој мюзикл е тоа што, мислам, во секој мюзикл имаме дружбата исти се тоа, но и последна година многу нови деца ни дојдоа, многу веднаш се дружиме ние. Исто така тоа што сите помагаме за кореографиите, за костимите, например повеќе од костимите се направени од нас. Тоа што помагаме за сценариото, сите сме не се представуваме само како глумци, туку и како ментори, како танчери, како пејачи. Како е да се биде во кожата на Ариел? Преубаво, не знам што да кажам. Јас Ариел од секогаш сум ја сакала како принцеза и многу ми била, посебно незината песна премногу ми се свиѓа. А и посебно ми се допадна дека косата е ваква боја и дека можев да се офарбам ваква боја, дека од секогаш би ја сакала. Мило ми е што е така, ти благодарам многу. Кралот, што е посебно за оваа твоја улога? Дали може би ти е прв мюзикл и на тебе? Не ми е прв мюзикл, јас во Бродвеј Junior сум од 2021 година, но ми е прва, така да кажам, поглавна улога, така што навистина Кралот Тритон е многу интересен лик кој што доживува исто така многу. Нели, градацијата е многу строг кон Ариел, но потоа ја покажува дека всушност тој прави се за да ја заштити. Така што, навистина, не само Кралот Тритон, туку сите ликови се ликови кои што со себе се носат некоја своја приказна, која што не сака да ја пренесат на публиката. Секако секоја улога си има своја значење, посебно значење. Ти благодарам и на тебе на разговор. Благодарам.